Успешно завршена учебна година синоќа со пригодна свеченост одбележи основното општинско училиште Ванчо Прке во Делчево. Со бројни музички точки се представија учениците пред присутниот наставен кадар и родителите, прославувајќи го крајот на оваа учебна година. Општинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево вечерва со свечена академија ќе обележи крајот на учебната 2016-2017 година. За нас оваа беше една исклучително добра учебна година со врвни резултати. Средниот просек на училиштето оваа учебна година изнесува 4,18 за ученик на генерацијата и изберена ученичката Георгина Витанова. На свечената академија беа доделени награди за ученици кои што оваа година постигнале успешни резултати на државните училишни надпревари, а за ученик на генерацијата беше прогласена Георгина Витанова, која истакна дека овој епитет ќе го понесе со гордост. Па пред се ова за мене представува огромна чест и мислам дека ќе им представува поттик за понатамошни успеси. Директорот на сите ученици им посака весел училишен распуст, но ликот на ученикот да го зачуваат за продолжување во наредната учебна година. Би искористил оваа прилика да им посакам на сите ученици пријатен распуст и ликот на ученикот да го зачуваат во текот на целиот период додека трајат одморите. Годинава од основното општинско училиште Ванчо Прке завршуваат 69 оделенци, а исто толку се запишани како првачиња за наредната учебна 2017-2018 година.